Општина Карбинци е најнетранспарентната општина во истокот, констатираа денеска на пресконференција од општинската организација на СДСМ Карбинци. Велат дека локалната власт предводена од ВМРО-ДПМН не работи чесно, транспарентно и отчетно. Општина Карбинци е на последно 10-то место со само 50,7% индексни поени активна транспарентност според истражувањето кое е спроведено од Центарот за граѓански комуникации во Источно-Планскиот регион. За само година и пол владење на оваа неспособна локална власт, забележан е најголем пат на транспарентноста во Општина Карбинци. Локалната власт предводена од ВМРО-ДПМН не работи чесно, не работи транспарентно, не работи отчетно. Наместо промени со ВМРО-ДПМН и градоначалникот Виктор Паунов, доживеавме како општина да бидеме на дното. Стои во соопштението кое го испратија од Обштинската организација на СДСМ Карбинци. Градоначалникот Виктор Паунов пак со спротивен став, вели транспарентноста и отчетноста на општината се гледаат преку реализација на проекти. Општина Карбинци работи отчетно и транспарентно, а затоа говорат проектите и успешноста на реализацијата на буџетот. Општина Карбинци има рекордна реализација на буџетот во делот на капитални проекти со висина над 90%. Без идејността на некогашниот органок на СДС, кој денес речи си да не постои во Карбинци, или човек од партија, вечниот функционер, ги води жителите во заблуда и манипулација. Наместо да се вклучат со идеи за проекти кои би биле во интерес на граѓаните, тие грубо манипулираат со дезинформации, одговори градоначалникот Паунов во писмено соопштение.